ЕУ ги отвори пристапните преговори со Албанија и Европската унија ја започна фазата на отворање на пристапните преговори со Македонија. Две различни реченици кои разобличуваат сликата која власта сака да ја представи, дека Македонија ги започнала преговорите за членство. 19 јули 2022 година за власта историски ден, реалноста сепак гледаме сосем друга. Толку долго најавуваниот и ветуван датум, реално повторно не го добивме. Македонија доби меѓувладина конференција за сликање, но дека преговорите не сме ги стартувале ни порачува и Франциска Шиндерле, австријска новинарка специјализирана за Западен Балкан. Денеска Европската унија го слави отворањето на пристапните преговори со Албанија и Македонија. Реалноста е малку посложена. Само Тирана може веднаш да започне преговори, Скопје не, додека бугарите не се вклучат во нивниот устав. За ова недостига двотретинско мнозинство, што ја спречува земјата да се движи напред. Најновиот датум власта повторно го овековечи со селфи од авион, но ова селфи сега се премиерот Димитар Ковачевски, првиот вице-премиер Артан Груби и министерот за надворешни работи Бујар Османи. Ова селфи наликува на она кое што го објави поранешниот премиер Зоран Заев, кога во 2018 година славеше датум за старт на преговори. Во авион што туку примив одлична вест. Република Македонија доби датум за старт на преговори за членство во Европската унија. Советот на министри за надворешни работи на земјите членки на ЕУ на денешната седница донесе одлука од јуни 2019 година да започнат преговорите за членство на Република Македонија во Европската унија. Сега граѓаните на Република Македонија може да кажат силно и слободно да за Европска Македонија. Со прифаќањето на францускиот предлог Македонија доби меѓувладина конференција, но скринингот и отворањето на поглавјата од преговорите ќе започне тек поменувањето на уставот, што во моментов е тешко изводливо, бидејќи власта нема двотретинско мнозинство, кое што е потребно за отворање и именување на уставот.